Собраниската комисија за надзор над работата на УБК и Агенцијата за разузнавање денеска на седница ги избра пратениците од ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ Артан Груби и Трајко Димков да бидат дел од комисијата која ќе ги селектира кандидатите кои во иднина ќе работат во новоформираната Агенција за национална безбедност АНБ. Но неколку часа подоцна, Груби преку писмено соопштение информираше дека поради преголеми обврски нема да може да учествува во работата на оваа комисија. Врска со заклучокот на комисијата во кој сум предложен да учествувам во работата на Комисијата за селекција и избор на работници од Управата за безбедност и контраразузнавање, поради преголеми други обврски ве известувам дека не сум во можност да учествувам во работата на оваа комисија. Агенцијата за национална безбедност е наследник на Управата за безбедност и контраразузнавање, но ќе делува како самостоен орган надвор од кругот на МВР, кажа денеска по завршувањето на Собраниската комисија директорот на агенцијата Виктор Димовски. Комисијата има обврска, односно комисиите, двете комисии, работата да ја завршат до 20 август, а официјално новата агенција ќе започне со работа на 1 септември. Освен двајца пратеници, во комисијата за селекција треба да учествуваат и двајца членови од МВР, двајца од синдикатот и Димовски по функција како директор на Националната агенција.